Почитувани граѓани, претставници на медиумите, се потврдува дека Стевче Јакимовски и ВМРО-ДПМНЕ единствено што направиле за општина Карпош било криминал, злоупотреба на службена положба и бесправно градење. Како што се вели во обвинението на јавното обвинителство за организиран криминал и корупција, Стевче Јакимовски ја оштетил општината за повеќе од 230.000 евра. Обвинението е за незаконска легализација на поранешните објекти на плац, а потоа и на земјиштето кај поранешниот ресторан Имес. Сепак, ако погледнеме извештајот на Државниот завод за ревизија, можеме да нотираме уште многу други прекршувања на законот, кои Јакимовски и ДПМНЕ ги правеле во континуитет. Јакимовски треба да одговара и за новата општинска зграда во должина на булеварот Партизански одреди. Изградбата на административниот објект е врз основа на проект кој не е одобрен од страна на Советот на општина Карпош, како и без изменето одобрение за градба, што не е во согласност со Законот за градење и одлуката за изградба на административен објект. Исто така, направени се повеќе измени на јавните набавки кои не се базираат на позициите предвидени во основниот објект. Каде и да се свртите, извира криминал и корупција од работењето на Стевче Јакимовски и ВМРО-ДПМНЕ. Претходно презентираниот извештај нотира и големи суми на народни буџетски пари, трошени на сомнителен начин и префрлени на сметката на кошаркарскиот клуб Сокол. Во 2016 година испратени се средства во износ од 38 милиони денари или 618.000 евра за доделените средства. Клубот нема дадено детални податоци за начини на кои се потрошени. Денеска, општина Карпош е една од најзадолжените локални самоуправи за финансискиот колапс на општината. Во голема мера виновен е токму Јакимовски. Во декември 2014 година, општината донела одлука за долгорочно задолжување, подигнување на кредит од 160 милиони денари, намената за кредитот била за тековни инфраструктурни проекти, а всушност кредитот е потрошен ненаменски. И можеме да одиме до бесконечно. Но мора да постои одговорност за секој криминал кој го направил Стевче Јакимовски. Мора да постои одговорност за секој денар кој бил потрошен ненаменски и противзаконски. Бараме од институциите за гонење на кривични дела, објективни и ефикасни постапки. Граѓаните на Карпош бараат одговорност.